Ниту славје, ниту поддржувачи. Плоштадот пред седиштето на ВМРО ДПМН во текот на вчерашниот ден го користеа само скејтерите, но набрзо и тие беа замолени да си заминат. Од разгранокот на СДСМ во центар, сместен во соседната зграда, будно ја следеа тишината од спротива. Прв пред новинарите се појави генералниот секретар на партијата Игор Јанушев. Се освен победа на професорката Силјановска, ќе фрли темни дамки и сериозни основи за изборен инженеринг. Ја немаше еуфоријата од првиот круг и 2 часа по завршување на гласањето, во опозицијскиот штаб не беше видлив никој од челниците на партијата. Нема ниту Мицковски, ниту Силјановска. Барајте ги нив не нас. Благодарам. Празнината што ја остави ВМРО ДПМН, новинарските екипи ја пополнија со следење на ракометниот меч меѓу Вардар и Пик Сегет. И тогаш се појави човекот што редовно ги имал деталите. Што различните информации ваши? Ќе видам сега, доаѓам од избирачко место, сега ќе видам горе. И додека горе се анализираше, од спротива почна славје. ВМРО ДПМН одговори на провокацијата. Ѓорчев Тивко го напушти седиштето, а околу 22 часот во штабот на ВМРО ДПМН пристигна францускиот амбасадор Кристијан Тимоние. Мистер Тимоние? Кандидатката Гордана Силјановска-Давкова ни рече дека Тимоние дошол за лично да изрази комплименти. По долгиот завршен говор, во кој патем им се заблагодари на новинарите за непријатните прашања во кампањата, човек кога ќе се соочи со прашања од секаков тип може да се налути. Меѓутоа, мене ми е јасно дека без нив не може да има демократија. се појави проблем токму со такво прашање. Што немате сила да воведете и вие и господинот Мицковски на политичка култура во оваа земја, конечно на основа на резултатите да им честитате и на Пендаровски и на коалицијата што го кандидира. Па јас честитав. Прво, тоа не е политичка култура. Тоа не е политичка култура, тоа е лаичко толкување на политичка култура, значи систем на ставови, однесувања кон нештата и ние имаме во Македонија поданичка политичка култура. Не знам што очекувавте од мене. Јас реков дека го признавам резултатот, но по сето она што ми се случуваше по телевизиите, не знам, претпоставувам не очекувате со восклик да го поздравам тоа. За жал ќе мора, господја Смилевска, да се навикнете и на луѓе кои што не се восхитуваат на ликот и делото на Заев Зоран и Пендаровски Стевов. Лидерот на опозицијата сепак математички прецизно призна дека Пендаровски ги добил изборите, но побара техничка влада и предвремени парламентарни избори. За тоа напомош ја повика и професорката Силјановска-Давкова. Не, во моментов јас за тоа не одговарам. Јас се нафатив за председателски избори. Учествувам, воопшто не сум размислувала за тоа. А милиметри на вистина не делеа да победа. Тоа е што е. Јас реков дека од утре ги засукуваме ракавите и почнуваме битка за победа на следните парламентарни избори. Сега дали тоа ќе бидат предвремени или редовни, ние побаравме предвремени, но сепак знаете, повторно се потребни 61 глас во рамките на парламентот за да истиот се распушти. Јас не очекувам, бидејќи они ги знаат, бидејќи тие знаат вистинската реалност колку тежи СДСМ и Зоран Заев во моментот, така што не очекувам дека од нечестити луѓе и нечестити политичари ќе имаме честит гест. По пресот партискиот штаб експресно се испразни. Пред него со последно јавување за вестите на Ал Џезира, остана новинарката Милка Смилевска која го постави прашањето зошто немаше честитање на победата. Да ја кажем искрено, одговорот на Христијан Мицковски, на председателот на ВМРО ДПМН го доживеав како лична дискредитација, како јас како новинар да прашувам прашање во име на некоја партија, а не од позиција на представник на медиумите која има право да добие одговор на секоја прашање и го доживеав искрено како навреда и ме потсети на времето како Никола Груевски од позиција на премиер и председател на ВМРО ДПМН нас новинарите не дискредитира
критизираше и наставаше во еден или во друг табор. Мислам дека и тоа му го порачав на крајот на Мицкоски, ако сака еден ден да се врати на власт и да биде начело на извршната власт, тогаш треба да го промени начинот на однесување кон медиумите и да се однесува со една почит. До следното непријатно прашање на Смилевска или на друг новинар.